Списоци со малолетници одбојкари од Струмица наводно позитивни на ковид-19 се вртат низ социјалните мрежи и ги вознемируваат децата и нивните семејства. Списокот се споделува со вакви објаснувања, иако не е точно. Децата се само во изолација, бидејќи два члена на клубот се позитивни и за сега никој од нив не е потврден дека го носи вирусот. Се дадени лажни изјави и соопштенија низ социјалните мрежи, што угледот и на клубот и одбојкарките и на децата, на сите е многу нарушен. Точно дека ние сме во самоизолација, но сите деца, па и јас, кој што сум на списокот, се чувствуваме одлично, немаме никакви проблеми, веќе истекува 10-ти, 12-ти ден од изолацијата, значи, освен двете девојки кои што беа проблематични, сите други се одлични. Претседателот на клубот објаснува дека ќе поднесе кривична пријава, бидејќи се нарушува угледот на клубот и на децата. Сме ставени на некој список и на недоличен начин е излажена целата јавност и во Струмица и во Македонија дека имаме одредени проблеми со болеста. Сакам да кажам уште еднаш дека сме сите добри и затоа, бидејќи ни е нанесена голема штета, ќе покренеме кривична пријава, тоа е сите институции се запознаени и веруваме дека виновникот кривично ќе биде гонет. Последниве два дена во Струмица има 24 новорегистрирани лица со ковид-19 и најголем дел од нив се на возраст од 15 до 30 години.